Сведоци сме на сезона со настинки и грип. За да се заштитиме, неопходен е внес на многу витамини и минерали. Па за таа цел, потребно е да се консумира сируп кој се прави од само три состојки. Ќе бидат потребни седум до осум средни или големи лимони, две мали коренчиња ѓумбир и 400 до 750 грама мед. Најпрво добро се чисти лимонот, бидејќи за приготовка на овој лек потребно е да се искористи и неговата кора. Потоа лимоните се сечат на тенки кругови со дебелина од неколку милиметри. Ѓумбирот се лупи од лушпата и се сече на тенки и мали парчиња. Потоа се ставаат во тегла која во меѓувреме се стерилизира. Важно е теглата после пастеризацијата добро да се олади и да се исуши, а потоа да се наредат сечените лимони, мед и ѓумбир. Сиропот треба да остане еден ден на собна температура и уште два дена да се чува во фрижидер пред да се употребува. Начин на примена. Во чаша, наутро на празен стомак се става нешто помалку од една третина во чашата од течноста на сиропот, заедно со лимонот и ѓумбирот. Потоа во чашата се додава и врела вода, зовреана, и се чека да отстои така 5 минути. Сиропот може да го пиете во комбинација и со некој чај.